Може да ми кажете што значи за вас слободата? Пред извесно време на пола социјални мрежи гледав едно видео од Британија, мислам дека беше, имаше една фарма за крави. После не знам години држање на кравите, натре затворени во фармата, ги пуштија на полјана. Таа радост беше неописива. Просто не може човек да одбере зборови да ги види кравите како знаат да се израдуваат кога се пуштени на полјанче. Ајде да се вратиме сега малку на човекот. Ако земеме дека би требало да биде основна обврска да се трага, да се бара слободата, една од најбизарните работи е што многу често сами да се ограничуваме. Се ограничуваме заседнувајќи на социјални мрежи, се ограничуваме по трагајќи по богатствата и она амбиција која се наметнува со ова денешно време. Значи има и едно само ограничување на одговорност. После сами се ограничуваме и на еден друг начин. Политички, припајајќи некому, плаќајќи цехови за она што сакаме да го добиеме како бенефит и така натака. Слободата пред се значи, како уметник ќе кажам, слобода на собствено изјаснување. Да функционирам онака како што јас сакам да функционирам, да го кажам она што јас сакам, да го кажам и на начин на кој што јас сакам да го кажам. Секако тоа подразбира некои обштествени норми. Или, за да не биде, не знам колку анархично, и да не отиде тоа до недоглед во безобразие и така натаму. Добра, сметате дека уметникот треба да жртвува нешто за слобода и што е тоа? Што треба да жртвува? Прво треба да жртвува материјални побарувања, побарувања за позиции, придобивки и така натаму. Многу често уметникот жртвува дел од семејното време, доколку е нели тотално посветен кон она што го прави, ако го прави сериозно. Предпоставувам дека скоро секој што се занимава со било која уметност знае да се ги има оние проблеми дома каде што знае малку помалку време да посвети кон семејството. Уметникот треба да жртвува понекогаш и статус. Треба да биде, често ќе биде плукан, често ќе биде негиран. Но задоволството од сето тоа жртвување може да биде многу големо. Успешната креација, успешниот израз на она што си сакал да го искажеш. Добро, на караванот на слободата, на настанот во Велес, кажувате делот монолог од смртта на Дантон. Што за вас значи така? Пред многу-многу години, значи кога првпат се запознав со оние студентски демонстрации во Белград, што беа 1968 година, мене ми импресионираше како еден уметник, тогаш големиот југословенски актер Стево Жигон, се дрзна против онаквиот режим да застане на таа тераса на Филозофскиот факултет во Белград и да го изговори она што го изговори, полно со желба за слобода, полно со гордост, полно со воинственост и себежртвување во желбата за достигнување на слободата. Тоа ми беше одамна желба да го изговорам тоа. Така да сега имам таа шанса да кога ми кажаа дека можам да бидам дел од караванот, првата идеја што ми падна, значи веднаш со самото дознавање на настанот, ми падна идејата за монологот на Робеспиер, што го говореше точно Стево Жигон на студентските протести во Белград 68.